Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите двобојни бомбици. Започнуваме со подготовка на темната смес. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја ставаме да се растопи во тенџере на оган. Двете јајца ги кршиме. Белките ги ставаме во сад за матење, а жолчките во сад настрана. Ги матиме белките со миксер. Додаваме 225 грама шеќер во прав. Откако шеќерот ќе се растопи во садот, додаваме 225 грама мелени лешници. Во садот ги додаваме изладената растопена чоколада и румот. Матиме со миксер додека смесата се соедини. Започнуваме со подготовка на светлата смес. Во сад за матење ги ставаме маргаринот и 100 грама шеќер во прав. Матиме со миксер додека маргаринот стане пенест. Варените жолчки ги гмечиме со вилушка. Ги додаваме во садот за матење. Матиме со миксер додека смесата се соедини. На едната рака ставаме шеќер во прав, потоа земаме од светлата смес, формираме топче. Потоа земаме од темната смес, ја расплескуваме на едната рака. На средината ставаме топче од светлата смес, ја формираме бомбицата. Ја свалкуваме во 100 грама мелени лешници. Ја ставаме на чинија за сервирање. Две бомбици сечеме на половина. И нив ги ставаме на чинијата за сервирање. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30-ина минути.